вечер. Добро дојдовте во уште едно издание на 24 анализа. Шефовите на дипломатиите на европските земји на состанокот во Луксембург вчера и официјално дадоа зелено свекло за старт на преговорите со Србија. Конечниот датум кога Србија ќе започне да преговара со Европската Унија, одлуката за тоа треба да ја донесат шефовите на држави и влади кои што ќе се состанат кон крајот на неделата, но и без тоа веќе Известно дека Србија го има следниот чекор на патот кон евроинтеграциите. Со ова и официјално Србија ќе оди еден чекор понапред од Македонија која се уште во така наречената Бриселска чекална. Има ли надеж за македонските евроинтеграции? На оваа тема вечерва разговараме со поранешниот министр за надворешни работи Антонио Милошовски и актуелен председател на Комисијата за надворешна политика во Македонското собрание. Добро дојдовте. Добро е благодарам за поканата. А, беше ли очекуван ваквиот исход за вас или помалку разочарувачки? Мислам дека беше очекуван. Ние сме поминале многу разочарувања за ова да не биде следното. Од 2009 година навамо, од Македонија ги има позитивните извештаи на Европската комисија препорака да дека е подготвена да отвори преговори за членство, ние не го добиваме тој заслужен чекор напред. А пред 2009 година имавме едно посериозно сериозно разочарување, а тоа беше 2008 година, кога и покрај 10 циклуси на акционот план за членство и остварените реформи, Македонија сепак не доби покана за членство во НАТО. Така што ситуацијата е јасна. Може би по големи или помали очекувања имале оние кои што следат помалку политика, но за тие што се добро упатени во дипломатијата, политиката, македонско-грчките односи, па и самите состоби во Европската Унија, јасно е дека една земја членка е, може да биде доволна пречка за да го блокира консензусот за носење на било каква одлука. Еврокомесарот за проширување Штефан Филе го нарече вчерашниот лош ден за Македонија. Имаше ли Македонија лош ден вчера? Би бил денот лош доколку Македонија а, беше прозвана како одговорна за неисполнување на нешто што можела или требала да го исполни, а не го исполнила. Ние такви примет би не сме добиле од Европската комисија, ниту пак од Советот на Европа. Вчера беше лош ден за европските вредности, кои што, иако комесарот филе по самата службена должност и по неговата наклонето спо, кон проширувањето ги промовира тие вредности на наградување според постигнатото. Вчера беше ложден за тие вредности бидејќи Македонија не беше наградена според постигнатото, туку уште еднаш беше одложено тоа што треба да се случи. Затоа мојата порака и моето толкување на нештата во Европската унија и поврзани со Македонија е дека таму имаме две институции кои што се силни сојузници на проширувањето, тоа е Европскиот парламент, каде што сите резолуции покрај противењето на грчките пратеници поминуваат со огромно мнозинство дека Македонија треба што поскоро да ги отпочне преговорите за членство, Европската комисија, која што сепак има и мандат и желба, проширувањето да не запрека како процес, но од друга страна, кога разговараме за Европскиот совет, тука имаме една земја членка која што го пречува овој развој. И ако направите една аналогија, секаде каде што се гласа со мнозинство, а не со консензус, Македонија поминува и добива препораки, зелени светла и поддршка за преговори, секаде каде што е потребен консензус и доволно е само една земја членка да може да постави блокада, тука се поставува пречката на патот. Но фактот, но фактот е дека а, не можеме докрај да да се извлечеме на тој изговор дека постои одреден скептицизам во поглед на проширувањето кога станува кога се бара единство затоа што се чини дека сите останати одат напред само ние сме тие кои што стоиме. А скептицизам постои, мислам дека заморот од проширувањето во Европската унија е евидентен. Го нема оне полет и ентузијазам кој што Европската унија го имаше пред можеби 15 години. Кога проширувањето беше поврзано со желбата идеологијата да се пенетрира демократски, совредностни, пазарно, па и безбедносно во поранешниот источен блок. И да се прошири унијата со Литванија, Латвија, э, Естонија, Чешка, Словачка, Унгарија, па и Бугарија и Романија. За разлика од денес, таа геополитичка игра, тој круг, веќе е прилично затворен и постигнат како геополитички успех. И сега проширувањето не е најпопуларната тема ниту во Германија, ниту во Холандија, ниту во Австрија или Франција. И секогаш се наоѓаат добри теми или изговори зашто таа тема да не биде прва на дневниот ред. Но од страна на Република Македонија и од нашата јавност сметам дека а, не треба секогаш да ја глорифицираме како идеална и безгрешна самата Европска Унија. И по однос на случајот Република Македонија можеме слободно да кажеме дека а, Европската Унија направила грешки. Направила грешки затоа што дозволила она што Унијата го има превземено како одговорно за проширувањето на самитот во Солун 2003 година, не успева да го испорача на земја кандидат како Република Македонија, иако од, од нас, од Македонија, го добила она што ние требало да го испорачаме како реформи. И повторно сакам да потенцирам дека ние не сме совршена земја. Ние имаме свој предизвици во економијата, во образованието, во медиумите, во институциите, судството, администрацијата и така натаму. И тие проблеми ќе се решаваат, има една, друга, трета политичка опција. Секој кој што ќе добија довербата на граѓаните ќе треба да се носи со тие, би рекол, сериозни проблеми. Но блокирањето на една земја не ја прави земјата поевропска блокирањето не и дава дополнителен поттик. И сметам дека тука, тука се губат европските вредности. А, што го имаме и како ситуација помеѓу Македонија и Грција и некои обиде да се направи паралела помеѓу Србија и Косово, сметам дека е не несоодветна. Се работи на за да сосема различни теми и случаи, но дури и ако се обидеме да ги упростиме работите, и да кажеме дека Приштина и Белград биле доволно смели и храбри потикнати да, да го направат тоа. Мислам дека има две клучни разлики. Првата клучна разлика е што ниту Србија, ниту Косово во моментов не се членки на Европската Унија. И многу е полесно кога сте на исто ниво и имате ист притисок од еден ист актер, веројатно да постигнете одредена Иста Иста заинтересираност, веројатно да, направите. да направите чекор напред. Кај Македонија имаме земја која што е членка на Европската Унија, е задоволна со тој статус. И земја која што сака да стане, е земја кандидат, но сепак го нема тој статус на еднаквост. И втората работа, она што Србија и Косово го постигнаа пред а, еден месец, Република Македонија и Грција го постигнале во септември 95 година. Ние веќе имаме времена спогодба, но проблемот е што таа времена спогодба не е еднакво почитувана од двете страни. И Грција грубо ја прекршува и не дозволува Македонија да ги отпочне преговорите за членство, иако би била обрзана на тоа доколку ја почитува спогодбата. Неспорно е дека ситуацијата на Македонија е поразлична од колку останатите во регионот, меѓутоа ние мораме да ја прифатиме таква каква што е и со таква да Тој се е носиме. Факт, фактите на Терен се дека ситуацијата во регионот драматично се менува и тоа од година во година. Хрватска веќе од 1 јули станува земја членка на Европската унија. Црна Гора ги започна преговорите, еве известно е дека Србија ќе биде следната. колку тоа ќе го отежни дополнително патот на Македонија кон кон Европската унија, со оглед на тоа што можат да се појават билатерални спорови и со останатите соседи, доколку или со други земји доколку се сеќаваме пред некоја година никој не ја споменуваше Бугарија. Одеднаш и Бугарија се наметна како како втор услов за Македонија. Билатералните проблеми веќе стануваат тема и внатре во рамките на Европската унија и во институциите. А, дали билатералните проблеми се дел од европските вредности или нивното решавање? или билатералните проблеми се дел од изговорите да се искористи стекнатата предност. Ние имавме билатерален проблем и помеѓу Словенија и Хрватска, но заради поголемиот интерес за зачленување на Хрватска во Европската Унија и силното отворено залагање од Австрија како нејзин, би рекол, втор најблизок сосед, стигнаа до таква една спогодба и спорот на билатерално ниво и преговорите Хрватска Европска Унија да течат паралелно и да се сретнат во една заедничка временска точка за членувањето на Хрватска во ЕУ и тогаш да се случи решението преку арбитражниот суд на кој што се согласија. во нашиот случај, помеѓу Грција и Република Македонија, Грција не ни сака да помисли паралелно да дозволи да течат и преговорите за членство и разговорите кои што Грција ги има со нас во однос на уставното име туку упорно а, го блокира тој развој на процесите и очигледно е дека станува а, збор за злоупотреба на билатералните проблеми. Европската комисија и парламент веќе една или две години на назад се обидува да изградат некој механизам кој што ќе може билатералните проблеми и спорови да ги става на еден паралелен колосек со преговорите за членство, иако и тој механизам треба да биде усвоен од сите земји членки на ЕУ и кога тоа ќе се случи не може да се предвиди. Но она што е а, за нас интересно е дека а, Република Македонија, ако ги наброиме сите а, соседи на, на Грција, според своето однесување, според својот пристап, и досието на односи кои што го имаме во изминате 22-3 години, испаѓа дека е една од најдобрите соседи на Грција. Ние никогаш не сме имале спор за територија, никогаш не сме имале безбедносен проблем, никогаш не сме имале сериозни погранични воени или некакви не, инциденти, но а, кога сакате да најдете изговор, тогаш лесно ќе го најдете за да не се движат работите напред. Она што се случува во регионот, јас сметам, се согласувам дека се тоа промени, но би рекол од поинаква гледна точка би го представил тоа, тоа се промени кои нам не ни пречат. Дај Боже и Србија да направи чекор напред, и Косово, и Хрватска, и Црнагора, и Босна, и Албанија, и сите кои што имаат такви аспирации, тоа се наши пријателски земи. Тоа се земи со кои што имаме добра трговија, добри билатерални односи. Со добар дел од нив имаме и заедничко живење и култура на некој диалог во поранешната југословенска заедница и тоа за цел регион ќе биде а, чекор напред. Ако Србија стои економски подобро и Косово и Хрватска и Босна и Албанија, тоа ќе биде добро и за македонската економија. И мислам дека а, преговорите кои што ги води Црнагора и кои што би ги отворила Србија во еднина, може да бидат и добар репер. Кој докаде има стигнато со преговори, а докаде има стигнато Македонија без преговори затоа што податоците може да бидат мерливи. Колку реформи во судството, во обвинителството, во даночниот систем, во образованието, во борбата против корупцијата направила Македонија и до каде стигнала на таа скала, а колку направила Србија или Црнагора на таа скала или не бегаме ни од споредбата со Бугарија и Руманија да не ја земам за пример Грција, затоа што мислам дека од Грција сме чекор напред, барем во неколку области на реформи и во повеќе клучни сектори од секоја држава. А, дури да е така, да напредуваме во реформите и без овој мотив на, на преговорите. Како ќе се одржи мотивираноста и на институциите, и на јавноста, која еве и аналитичарите се согласуваат дека после толку одбивања неминовно е да да стане и помалку залежана и помалку заинтересирана за Брисел и за Европската унија. Да, тоа е тоа е сериозна дилема и мислам дека тоа ќе биде прашање со кое што и политичката елита, и институциите, јавноста и медиумите ќе треба посериозно да се занимаваат во следниот период. Бидете, ако вие наложите на, не знам, на Царинската управа или на Министерството за економија или на е, сојузот на на земјоделци, на кои да е институција одредени реформи кои што чинат време, средства и одредена политичка цена, а за истото нешто не добивате за возврат, отворена врата и перспектива за членство, тогаш се поставува прашањето која е мотивираноста на тие луѓе од првиот или последниот ешелон да ги туркаат тие реформи напред. Јас би ја употребил паралелата што ја имавме после самитот на НАТО во Букуреш 2008 година. ние продолживме да ги правиме и реформите за НАТО, и учеството во безбедностните операции на, на Альянсата баш мотивирани од инаетот на Грција. За да покажеме дека една земја со мал број на граѓани, но сепак европски ориентирани, не може така лесно да биде клекната на колена, незината волја и незината бреко надворешна политичка траекторија определба и дека истата може да се покаже како добар пример, добар сојузник и држава која што може да да го даде својот придонес. И гледавме сека дека каде што има учество на безбедностни трупи во НАТО операциите, Македонија да има макар и еден војник повеќе од колку што има Грција. Тоа беше мерката. За да покажеме дека иако сме помали, иако не сме земја членка на НАТО, можеме да придонесеме повеќе. Тоа еден ден ќе се цени. Нашето членство во НАТО и Европската унија ќе се случи. И, но за жал, а, кога ќе се случи, ние ќе знаеме кој ни помогнал, а кој не ни помогнал за да се случи. И по однос на Европската Унија сметам дека тоа би требало да биде една од мотивациите за да докажеме дека имаме сериозна и долгорочна определба и дека нашите постигнувања не се кампањски од испитна до испитна сесија, туку дека се системски, дека она што го правиме, сите реформи не ги правиме само заради оценките или одредниците кои што се испорачуваат од Брисел, туку го правиме затоа што веруваме дека тој систем може да донесе подобар стандард и живот во земјата. Вице-премирот Бесими не се согласува со вас прашање за солидноста на македонските реформи. Еден ден пред состанокот во Луксембург, тој пред Националниот совет за евроинтеграција во своето излагање практично директно го посочи прстот кон институциите дека не си ја завршиле до крај работата која што од нив се бараше во поглед на реформите и дека дел од вината за тоа што Македонија не добива датум лежи внатре. Вице-премиерот Бесими е висок представник на владата на Република Македонија и тој добро знае како се одвиваат работите, но веројатно има различен пристап кон различна публика. Доколку има одговорност на било која институција која што потврлила во испорачувањето на одреден резултати за евроинтеграциите, вице-премиерот за евроинтеграција е првиот одговорен човек кој што тоа треба да го посочи со име и со презиме, да знаеме која е таа институција, да знаеме каде да ги насочиме силите за да не ни се случи потфрлање следниот пат доколку такво нешто постои. Бидејќи како вице-премиер за евроинтеграција, тој има надлежност и мандат да го координира процесот на усогласување на македонските реформи и постигнувања со она што е побарано од страна на Европската Унија. Доколку нема таква институција, тогаш оценувам дека тоа може да биде само една паушална изјава, се со цел тој како човек, како политичар, како личност, може би да се допадне помалку или повеќе на одредена публика, домашна или меѓународна. И на крајот од криштата, ако некоја институција потфрлила во процесот на евроинтеграција, а вице-премиерот Бесими е одговорен за тој процес на евроинтеграција, тогаш тој треба личност и превзема одговорност зошто не реагирал на време, дали реагирал, како реагирал и може би да размисли да си поднесе оставка како смета дека не може да го координира тој процес. Но а, мојата проценка е дека вице-премирот Бесими е еден од тие што понекогаш се обидува да им се допаднат на меѓународните слушатели и не сакајте да си ја признаеме реалната вистина дека проблемот со името е тој кој што ги попречува европските интеграции, се обидуваме да ја споделиме одговорноста на непознати со непознати исторители, дека некои институции не извршиле нешто во одеден рок. И пак не тврдам дека македонските институции се идеални, дека ние сме најревносната или дисциплинирана нација на светот, но самата Европска комисија со својот извештај ги демантира таквите изјави. Од 2009 година до денес Европската комисија оценува политичките критериуми од Копенхаген се исполнети, институциите имаат капацитет да ги отпочнат преговорите за членство. А ги запрашавме дуи за директен коментар за исходот од Луксембург а, од партијата на Ахмети денеска во писмен изјава за 24 Вести велат исходот на самитот треба да биде мобилизирачка сила за обштеството да се освести дека без јасна решителност за компромиси и посветеност нема безбедна иднина односно НАТО и економска благосостојба односно Европска Унија. Време е да се седне на редниве месеци директно да се разговара за предлогот на Нимиц и да се најде решение до декемврискиот самит велат од Дуи. Мислам дека како... А, политички раководители на партија која што учествува во власта, во изминативе неколку месеци или едно-две полугодија, преку превземањето на институциите на, на Министерствата, како Министерството за одбрана и раководењето со Секретаријатот за Европски прашања, од како политичка партија, полека, почнуваат да е, е, осознаваат кој е проблемот со Грција и каков е незиниот однос но истовремено сметам дека се уште а, нема доволно а, целосна и широка слика за тоа со кого се преговара и какви се, а, каква е сложеността и каков проблематичен партнер за преговори е Грција. Например, а, представниците од политичката партија од ДУИ има една принципиелна позиција кога Меѓународниот суд на правдата го даде своето мислење дека прогласувањето на независноста на Косово не е против меѓународните норми, од побара тоа да се почитува и истото да се промовира и на меѓународната сцена. Ние сега имаме случај кои што се однесува на Република Македонија. Го имаме Меѓународниот суд на правдата кој што не даде мислење, туку донесе пресуда која што е задолжителна и е еден степен повисоко од било кое мислење каде што се кажа дека Грција ја повредила времената спогодба и го попречила поканувањето на Македонија за членство во на НАТО. Но не сум забележал политичар Дуи тоа да го каже принципијално. И она што се бара како принципијалност или решителност од Република Македонија да се побара како принципијалност и решителност од Грција. Како можете вие со една соседна земја да постигнете долгорочна спогодба, која таа не ги почитува ниту привремените спогодби? или да очекуваме дека заложбите на дуи за решителност и принципелност се а, конзистентни, кога никогаш не го споменале прашањето на пресудата од Меѓународниот суд на правдата во ХАК. Ќе помине уште некое време, но мислам дека и во Македонија сите политички актери, кои што се вклучени и во надворештата политика, ќе станат свесни дека а, преговарањето, договарањето и вербата дека договореното ќе се почитува, од страна на Република Грција не е лесна работа. А, во тој контекст, ценам дека сите тие прозивки за решителност и за седнување на преговарачка маса се добро кажани, но адресата треба да биде Атина. Република Македонија 20 години е а, пристоен учесник на таа маса за разговори со а, соседна Грција. Но од другата страна го немаме истиот од однос. Имаме еден однос на несериозност, подценување, одолговлекување, непочитување на договори, а, барање на она што се знае дека не може да биде а, поднесено или разговарано, мешање во идентитетски прашања и перманентно блокирање. Така што стабилноста во регионот членството во НАТО, како што кажуваат од Дуи, и европските вредности треба да ги промовира најстарата земја членка на НАТО и Европската Унија, а тоа е Грција. И ако треба некој во моментов да добие лекција за тоа што се европски вредности, што возможува членството во НАТО и колку е добро да се ужива солидарност од Европската Унија во кризни економски години, таа лекција треба да биде отчитана на Атина. Може ли овој развен на настаните во Луксембург да создаде и проблеми во внатре во владината коалиција по ваквите ставови на демократската унија за интеграција и по се поочигледниот факт дека едниот партнер во владата е, е наум постојано го има името и идентитетот, а другиот како постојано да има европската и НАТО агенда кој што повремено нам ни доаѓаат во колизија, значи не ни се и не се истовремено остварлив. Европската и НАТО агендата, европските вредности не се зборови. Тоа се дела. Тој што ги почитува законите, тој може да се представи како човек, граѓанин, политичар, фирма, претпријатие, телевизија што и да е, кој што почитува европски вредности. Тој што ги заобиколува законите и се обидува да прави амабразаци, не може да се каже дека се залага за тие вредности, макар и да збори повеќе од другите. А, владата на Република Македонија, пратениците, собранието, сите политички партии кои што учествуваат во владината коалиција, сметам дека никој, на никој не му е загарантирано а, иземањето од одговорноста. Секој се јасноси одговорноста за својата работа. И затоа, кога беше споменато дека некои институции некаде потврлиле, треба да бидеме конкретни, и да кажеме кои забелешки и кои потврлања се забележани кај македонската држава. Ако потврлила агенцијата за искористување на средствата во земјоделие, знаеме што потврлила. Ако потврлило собранието или министерството за правда или министерството за внатрешни работи или образование, да знаеме кои се тие неисполнети задачи за да можеме да како политичари јавност да разговараме за одредена одговорност. Но да се разговара со една реторика која што а, ја нема својата конкретна основа и да се тврди дека еден етникум е про НАТО и про ЕУ, а другиот етникум а, му е се едно, тоа е на вистина воведување на еден а, несериозен стереотип кој што не помага во еден продуктивен диалог за тоа што сите ние како граѓани на оваа држава, рамноправни граѓани со прави одговорности, треба да го градиме заеднички како кохезија за да напредуваме во нашите надворешно-политички определби. Велите Македонија во последните 20 години е посветен учесник во разговорите за името, него гледаме фидбекот од другата страна. Сега, нама се имаме еден нов конкретен предлог за НИМИТ тоа беше изнесен токму во пресрет на овие случувања во во Европската унија дали случајно или намерно како уште една шанса за да се за да се постигне компромис. Докаде докаде се тие разговори? Значи зошто Македонија не ја искористи таа шанса и не поотворено него прифати тој тој нов предлог на Нимиц. Има ли волја за такво нешто? Има ли, дали воопшто no. и двете страни се подготвени во, во вакви услови да седнат на маса? Она што јас го знам сега од ова, да кажам, дистанца на председател Комисијата за надворешна политика е следново. Господинот Нимиц излезе со одреден предлог, кој што беше даден на разгледување на двете страни, и во Република Македонија, и во соседна Грција на негова иницијатива беше предложено пред овој министерски состанок на земјите членки на Европската Унија, тој повторно да дојде, да ги посети и Република Македонија и Грција, и двете страни да се изјаснат за неговиот последен предлог. Од Република Македонија таквата иницијатива беше прифатена. Медиаторот Нимиц во нашата земја бил и секогаш ќе биде дојден ние немаме што да криеме од него. Знаеме кои се нашите аргументи, знаеме кој е ставот на населението, на народот, знаеме кои се очекувањата, знаеме кој е проблемот. Знаеме и со кого си имаме проблем. Република Македонија прифати, а за да дојде еден странски државник, дипломат или посредник во посета на одредена земја, треба да има покана. Нашата покана беше подготвена, но за жал официјална Атина и до ден денес него го покани повторно господинот Немиц за да дојде да го слушне нивниот став. Тоа кажува доволно за тоа каков е односот на Грција во овие разговори. Имавме дури и во изминатите две-три години во дел од мојот мандат еден обид да поканиме една од земите членки, земја основач на Европската Унија, со свој представник да биде сведок на македонско-грчките разговори затоа што оно што билатерално го разговаравме, потоа слушавме различни вариации на тема кои што Грција ги изнесувала пред своите соговорници, кои што не одговараа на она што било разговарано на преговорачката маса. А, Та таа земја членка прифати да има свој сведок на тие разговори, Република Македонија истото го прифати, Република Грација тогаш премиер беше Папандрелов, а министер за надворешни работи беше господин Друцас. Кажа дека ќе одговори набрзо на таква иницијатива и никогаш не одговори. Имавме следен предлог кој што дојде од комесарот Филе, го даде пред а, министерот Поповски и пред а, министерот Аврамопулос да се организираат три трилатералки на кој што ќе се разговара на обшта тема добрососедски односи, но сите знаеме дека фокусот ќе биде на едно одредено прашање. Македонската страна таквата иницијатива ја поддржа и кажа дека е спремна да учествува, грчката тоа го одбегна. Значи Грција кој не преговарал и кој не знае каков е нивниот пристап, мислам дека треба да се објасни дека тоа е земја чија што дипломатија и политика оди на одолговлекување и одложување на проблемите. Впрочем, и самото одолговлекување и одложување и на нивните собствени проблеми, банкарски, економски, финансиски, даночни други, ги доведоа до оваа ситуација во која што се наодјаат. Многу грчки влади знаеле дека се близко до банкрот. Многу одложувале проблемот, еве го тој се а, санира сега со помош на целата Европска Унија. Така што Македонија, а, одговорно тврдам дека на е еден пристоен соговорник на таа преговарачка маса, но за жал соседна Грција го нема истиот став. Премиер на Грција во овој момент е Самарас, предходно беа и Папандреу и Караманлис, но ниту еден од нив не си го постави ова прашање како едно од решливите прашања кои што можат да бидат нивен приоритет за жал и во оваа тешка економска ситуација, не гледам некои сигнали дека Грција ќе го превземе тој потек. Да се реализираше таа посета на Нимиц пред состанокот во Луксембург, со кој ставки излезеше Македонија? Со тој сега вие што го споменавте, конструктивниот или со Република Македонија ерга омнес, како што вика шефот на државата? Мислам дека а, самиот сигнал што Република Македонија била и е подготвена да го прими медиаторот Немиц, говори дека има нешто да му каже. А, самиот став што Грција не го поканува и Кајниф не е добре доден гостен, говори дека тие не би имали што да му кажат. И тука може да се толкува кој со која позиција може да му се представи. Но во секој случај, Република Македонија е свесна дека решувањето на овој билатерален спор а од интерес за двете држави бидејќи во овој случај на македонско грчки спор двете држави трпат само штети и мерката на која што една или друга страна во тој однос го ставаат акцентот или своите своите пресметки е кој ќе претрпи поголема штета наместо со решавањето на спорот и взаемна доверба да почнеме да влеземе во една нова фаза кој ќе има поголема корист од тоа што утре Македонија и Грција би биле пријатели, сојузници и соработници во рамките на Европската Унија. А, но тука има една, а, во самата грчка литература, митологија, образование, стереотипи, медиуми и јавна култура, тоа сум го забележал кај Грција има а, едно себе третирање на нација од повисок ранг. На, една, на еден супер народ, кој што има митологија од антиката па до денес, со глорифицирање на тие теми, и на еден второкласен народ, кој што понекој случайно добил држава, па дури и се дрзнал да ја предизвикува Грција, и не гледаат на нас како наравно правен соговорник. И мислам дека тука во тој емотивен однос а, uh, и во тоа преценување на нашите грчки колеги лежи еден добар дел од проблемот. Се согласувате вие со ставот на Иванов за Република Македонија, Ергаумнес? Мислам дека е тоа став што треба да се почитува. А Сега, околу празниците, и не го важите за човек кој што често своите ставови ги изнесува на социјалните мрежи и еден став им запна за око, така да се каже, на медиумите. Кога рековте, деновиве, ако се пребројат македонците на Халкидики, ќе ќе бидат мнозинство. Ви пречи тоа, кога одат македонците на летување во Грција, во посета на Грција, тоа се првите контакти кои што можат на некој начин да придонесат за надминување на на Секој има свое право да си одбере каде ќе биде семено, за викенд, за одмор а, и во друго слободно време. И јас тоа право си го користам со моето семејство, верувам и како и другите граѓани на различни места, но тоа што ми пречи е што некои луѓе одат дури и под тоа достоинство, да ви биде изгребана регистарската табличка, да бидете навредени или да ви ја залепат на чело на лепницата МК, или да не можете да кажете од која земја доаѓате. И не викам дека е тоа, дека, дека се мнозински случај, но сепак дури и оние е малко што се случуваат, говорат за еден однос, наш однос кон самите себе си. Јас сум бил на неколку места кои што би им препорачал нашите граѓани да појдат и да ги видат, да ја видат и а, другата страна на Грција, може би она која што повеќе и а, лингвистички или културолошки ќе ги заинтересира, а, може да го посетат селото Овчарани, на грчки се вика Мелити, прават многу добри и линденски забави. А, може да го посетат селото Пожарско, тоа е близко до Воден. Uh, таму има одлични бањи, одлична храна, во селото не ви треба грчки јазик и на македонски може да добиете се што ќе побарате. Може да го посетат градот Воден, прекрасно место. И мислам дека а, uh, секој со своите постапки, посети, определби што ќе види, како ќе види, каде ќе одбере да биде гостин. А, uh, го покажува тоа икон својот домати, но икон сами од себе, колку се цени и би било добро јас многу би се радувал ако еднаш кажав дека Македонија има туристички територијални аспирации кон Грција ја окупира со туристи би било добро доколку тоа а, ги поместува работите напред и доколку грчките граѓани грчките доматини на нашите а, гости бидат тие што ќе ти имаат поголемо разбирање за нашата земја што може би кај своите политичари, градоначалници или пратеници ќе влијаат за еден попрагматичен пристап. И секако дека за нас би било и корисно и грчки граѓани да доаѓаат во Република Македонија, како што тоа го прават во Дорен, во Гегелија, во Битола. Но гледаме дека таа размена на а, луѓе, та туристичка размена и посети, до сега не вродиле со некој попрагматичен пристап од страна на грчките политичари. За жал, со еден единствен исклучок, морам да го потенцирам, тоа е градоначалникот на Солун, Јанис Бутарис, кој што е, не се притеснува да даде интервју и за македонски медиум, да е, каже по некој добар збор и за двете земји, и за двата народи, што е капка во море, но сепак дава еден личен пример и придонес за сближувањето на двата народи. Со состанокот во Луксембург практично коинцидираше и смената во грчката влада во ресорот на дворешни работи. Грција во Луксембург и не беше представена од министерот за надворешни работи токму затоа што во истиот ден тој беше сменет од функцијата. Венезелос од Аврамопулос ќе преземе функцијата министер за надворешни работи на Грција, еден искусен политичар може ли од него да се очекува нешто повеќе од аспект на, на сите овие прашања кои што ги продискутиравме во македонско-грчките односи? Од Венезело смислам дека може да се очекува само да се бори за својата фотелја. Ова е неговата последна позиција. А, Венезело се во моментов председател на една партија која што доколку утре има избори, не се знае дали ќе го мине потребниот праг за да влезе како парламентарна група партијата која што важеше 70 години за секогаш на власт или алтернативна опозиција, ПАСОК, сега е дојдена на најниските гранки на својата непопуларност и затоа не очекувам дека ќе превземе чекори кои што можат да го направат уште по-непопуларен. Со кратки, со неколку зборови, сметам дека ќе имаме друго име и презиме, како грчки министер за надворешни работи, но нема да имаме поинаков пристап по однос на Македонија или по однос на македонско-грчкиот спор. Ти имаме еден ист политички производ во различно пакување. Тоа е смената на челото на Министерството за надворешни работи. Би бил крајно изненаден доколку Венизело се осмели или се дрзне да ја прекрши одлуката донесена од сите грчки политички партии од ноември 2004 година за забрана за билатерални посети на Република Македонија. Од 2004 уште ние немаме официјален политичар кој што дошол во Македонија да биде гостин, учесник а, на некоја Македонска покана, или пак би бил исто така крајно изненаден доколку Венезелос се осмели да каже дека Грција треба да ја почитува и примени пресудата од Меѓународниот суд на правдата во ХАК. Немам големи надежи, не полагам големи надежи во оваа смена и истовремено сметам дека македонското прашање и спорот кој што Грција го има со уставното име на Република Македонија не е во рацете на Министерот за надворешни работи на Грција, туку е во рацете на премиерот Самарас, човекот кој што на вештачки начин го создаде овој рационален спор во 92. година. Смина имаше во Бугарија во ресорот на дворешни работи неодамна. Според оние неофицијални информации кои што дојдаа до медиумите од Луксембург, Вигенин бил вториот човек после Филе кој што вчера единствен ја спомнал на масата Македонија. Се затоплуваат ли македонско-бугарските односи или и таму повторно не чека нова сопка Кристијан Вигенин, сегашниот министер за надворешни работи, сум го запознал како пратеник во Европскиот парламент, а исто и во тој капацитет бил и гостен во Република Македонија и имал посета во Министерството за надворешни работи со предходниот негов колега Николај Младенов. Сметам дека е човек од новата генерација, човек кој што има поширок поглед на Европа и на самата улога на Европа на Балканот и човек кој што кон Македонија, кон Србија, кон Босна, кон Албанија, Косово или кон другите земји не приоѓа на билатерална бугарско-македонска, бугарско-српска или бугарско-албанска основа, туку приоѓа на една регионална основа, односно сака да ја представи Бугарија како регионален играч во рамките на Европската Унија. Доколку го води овој мотив и воеднина, Очекувам дека од негова страна ќе има лични залагања за приближување, продлабочување на македонско-бугарските односи и доколку се стигне до тој степен, сметам дека може да очекуваме, како што го направи тоа пред неколку дена, и во иднина да се дава не само реторичка, току може би и конкретна поддршка за зачленувањето на Македонија во Европската Унија, бидејќи нашето членство во ЕУ пресметано и трговски, и безбедносно, и економски, и образовно, и популационно, е во интерес на секој од регионот. Ако Македонија стане земја членка, и Грција, и Бугарија, и другите земји нема да имаат штета. Ти имаат само поголема кори, затоа што до себе имаат еден поразвиен, постабилен, понапреден сосед. А, имам, за разлика од Венезелос, по однос на смената во Бугарското министерство за надворешни работи, сепак имам поголеми очекувања и оптимизам. Лушовски, ке го завршам разговорот со прашањето со кој што ја најавив ова тема. Има ли надеж за македонските евроинтеграции? Едно ваше лично видување, кога Македонија ќе стане членка на Европската Унија или ризикот е поголем од она што Филе предупреди вчера, кога повика, не ја заборавајте и Македонија? Македонија ќе стане членка на Европската Унија, во тоа сум сигурен. Ова блокада од Грција не може да трае вечно. Uh, и не може да оди во недоглед. Треба да се исполнат неколку услови, еден од побитните е во самата Европска унија повторно да се роди политичката желба, популярност и потреба процесот на проширување да продолжи. Во овој момент тоа е ставено на стендбај. Uh, кога тоа ќе се случи кај Германија, Франција, Холандија, Полска Австрија и по големите земји, тогаш сигурен сум дека и притисокот, и туркањето, мотивацијата за сите овие препреки ќе бидат по -сериозни. Втората работа по однос на евроинтеграциите е а, таймингот кога тие ќе бидат, бидејќи сега Европската Унија усвои една друга терминологија, тоа мислам дека се однесуваше на Турција, но може да се одрази и на другите. Европската Унија ќе се проширува не само тогаш кога земјата кандидат е спремна за членство, туку и тогаш кога Европската Унија ќе биде спремна за прием на нови членки. Мислам дека прашањето на Турција ќе биде вечна дилема на ЕУ и не верувам дека набрзо ќе се реши. Но по однос на другите земји кандидати, они од нашиот регион, според мене може да има или еден помал и еден поголем пакет за членување, например, на Црнагора и Македонија во некој период пред нас, па потоа зачленување заеднички во еден поголем пакет на Босна, Србија, Косово и Албанија. Или доколку тоа не се случи, тогаш може би ќе биде и групно регионално зачленување, а годините за кои што се говори кога Европската Унија планира да повторно после Хрватска ги отвори вратите за членство, дали во регата систем или во групен систем се 2018. и 2020. година. Тоа е она што го имаат кажано пред нас а, германски, холандски, полски пратеници кои што се пријатели на проширувањето, но сепак работите ги знаат изворно од Европската Унија. Ке заклучам дека сте оптимист, барем соглед на тоа што не сместивте во таа првата група така да се каже на земји кои што, што ке ќе влезат во европската унија. Ви благодарам што бевте дел од 24 анализа. Вам драги гледачи, ви благодарам на вниманието со кое што не следевте. Останете со нас, следуваат најновите информации. Пријатна вечер.